Губитниците буквално во целиот тој судир, идеолошки. Треба акцент да се стави, јас пак ќе речем, тоа е една од алките, многу важна во сите случувања за распад на партијата. Јас кажувам распад, се распадна таа, а што остана на папир она да постои сега као левица, тоа е веќе друга приказна, нели? Друга партија, ова. Да, но меѓутоа, од друга страна, тие тогаш беа тешки опортунисти, они не сакаат да се спротивстават. Ниту имаа знаење, и покрај тоа што тврдеа дека имаат, дека, не знам, се начитани пар екселанс, потковано политичко, идеолошки, они не сакаат да се спротивстават на безумието. А сега као глумат жртви. Не, па он од нив направи секта, они и претходно беа секта. Сега у еден социјален центар си прават зимница, дечките. Што толку се маргинализирани. Никаков кредибилитет веќе и легитимитет немаат тие, поготово да говорат за лева идеја во Македонија. А па од друга страна он и неговата тајфа, тие десетина луѓе кои го поддржаа тогаш со која презеде партијата, они се монтањари и они јавно тоа, они се гордеат, нели, со Робеспиер, со монтањарите, нели, како се пресметале со жирондинците, но меѓутоа оној кој познава добро историја сепак знае и како завршија монтањарите, или на крај господата од високите клупи. Така.